Метеж во собранието, пратениците растргнати меѓу комисиите и пленарната седница. Повеќе закони и интерпелации на дневниот ред меѓу нив, измените во изборниот законник. Законот за јазици, законот за социјална заштита со кој за прв пат лицата со ментална попреченост ќе земаат социјална заштита од 4800 динари и по 26-та година. Додатокот за слепило и мобилност, како и додатокот за глувост да се остваруваат без оглед на приходите на лицето кој има потреба од помош за задоволување на основните животни потреби и вклучување во секојдневното живење во заедницата. Ова ни укажува дека цензусот се исклучува во овие права или лицето кое што има 100% слепило или 100% не може да се движи, инвалидно 100%, ќе добие поддршка и помош од државата независно од неговите приходи заради тоа што и тоа лице имаат помош, имаат потреба од компензација за инвалидност. Ова не се само ветувања во изборната програма на СДСМ, туку беа и ветувања во изборната програма на ВМРО-ДПМНЕ, а верувам дека и во програмите на другите политички партии. Затоа оваа тема е над партиска, над политичка, представува лична тема за секој од нас. Во 11 години сите овие проблеми беа актуелни, ние ги наследивме. Можевте да ги решивте ако имате така добра волја и добра намера како што имате сега. Со измените во изборниот законник се предвидува член во Државната изборна комисија да има беса на местото на ДПА. Постигнат е партиски консензус, бидејќи измените се со цел членовите на ДИК да ја осликуваат реалната состојба во распределбата на пратеничките мандати во парламентот. Беса најверојатно ќе ја предложи Ермира Асани. Ние очекуваме дека пред локалните избори, затоа што ако влегуваме во локални избори со овој состав на Државната изборна комисија, имаме член во Државната изборна комисија кој е нелегален, нелегитимен и согласно тоа и одлуките на Државната изборна комисија ќе беа нелегални и нелегитимни. Имавме конфликт во делот кој што кажува како е составена Државната изборна комисија, односно кои се незините представници, а де факто после завршувањето на изборите во 11 декември составот на Државната изборна комисија беше спротивен на резултатите од изборите. Надвор од пленарната седница, ВМРО-ДПМНЕ ја обвини СДСМ дека за прв пат по 11 години пензиите не се покачени. СДСМ треба пред пензионерите и целата јавност да даде одговор зошто се против зголемување на пензиите на пензионерите. Ова парламентарно мнозинство покажа и докажа дека за нив партиските интереси се многу поважни од интересите на граѓаните. За жал, ВМРО-ДПМНЕ се уште во граѓаните, во пензионерите, во социјалните случаи гледа само потенцијални гласачи, поради што и понатаму предлага лажни мерки за еднодневна употреба. За разлика од нив, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ќе обстои на принципот за долгорочно и законско решение за покачување на пензиите. Тоа значи дека усогласувањето на пензиите ќе се прави два пати годишно. Пред еден час на седницата започна интерпелацијата поднесена од ВМРО-ДПМНЕ за министерот за надворешни работи Никола Димитров. На дневен ред се интерпелациите на министрите за земјоделство Љупчо Николовски и за труд и социјала Мила Царовска.